Vokočani ogan goreše na samo desetina metri od plinara. Nesovesni i neodgovorni zapalile strnište vo neposredna blizina na plinska stanica, što moželo da predizvika ogromna šteta i po imotot lociran vo industrijskata zona i po životot na građanite. Za nesreke od seriozni razmeri da se spreči, prvi reagirale vrbotenite vo firmata. Ние вработените, на чело со нашиот директор, присуствувавме на гаснење на пожар на само 10 метри до самата фирма. Беше запален просторот преку улицата на само 20 метри одалеченост од три цистерни натоварени со плин. Пишува вработен во компанијата на социјалните мрежи. На терен за кратко време излегле и кочанските пожарникари. Затекнавме пожарна површина од околу 2 хектари, сува трева, и беше од сериозен карактер. Действувавме со три возила и пет пожарникари. Ризикот беше поголем бидејќи во дворот на плинската станица Александра имаше три цистерни со плин, кои можеа да предизвикат огромна штета од огромни размери и на околните објекти. Пожарот бил локализиран и за среќа не зафатил ниту еден објект, ниту пак цистерна со плин. Сепак за предизвикувачот на ситуација со сериозност од вакви размери ке следуваат санкции. Овој случај е пријавен на инспекторатот и они ќе се преземат истражни действија и секој ќе биде санкционира причинителот на овој пожар. Ова е последен во низата пожари кои се случија изминатиот период. Речи си месец и половина, Кочанско поле беше во пламен, а казна за палење на страништа не доми ниту еден земјоделец. Веројатно е дека од денес ситуацијата ќе се смири со оглед на дождливите денови кои метеоролозите ги најавија за наредниот период.